Денеска во Прилеп се одржа третото извиничко коло од Извиничката лига, организирана од Сојузот на извиници на Македонија. На ова коло учествува повеќе одреди од повеќе градови, како од Скопје, од Свети Николе, Кичево, Струга, Охрид, од Велес, каде што имаше дружење и каде што имаше урбана ориентација. Се посетија најзначајните знаменитости и споменици кои го обележуваат Прилеп, како во светот, така и во Македонија, со што се подигна знаењето за Прилеп и околината. Со тоа што се потврди и ОФЕНИКС дека е добар организатор на добри забави и добри извиднички активности. Имаше извидници од повеќе категории, постоеа три категории: извидници кои беа од 12 до 15 години, истражувачи од 16 до 18 и ровери кои беа над 18 години. Со тоа што сите возрасни граници беа зафатени и пред се да дружат и да се забавуваат. На натпреварот што беше во организација на извиничкиот одред Феникс од Прилеп, Прилеп ве повикува, трето коло од Извиничката лига, Извиничкиот партичански одред Јадрано Скопје учествуваше со 51 извиник. Натпреварот заврши успешно, сите извиници ја поминаа предвидената патека и се вратија кај местото на старт, викано Маркова чешма. На организаторот Извиничкиот одред Феникс од Прилеп им благодариме и им честитаме на успешната организација. Денеска на ова натпреварување учествуваа извидници од Кичево, од Охрид, од Струга, од Куманово, од Велес, од Свети Николе и од Скопје. Учествуваа повеќе од 150 извидници. Исто така, во име на Сојузот на извидници на Македонија им благодариме на градоначалникот на општина Прилеп за несебичната поддршка во организацијата на овој натпревар. Задоволство е денеска да Прилеп биде домаќин на извидниците од Република Македонија во организација на Извидничкото друштво Феникс од Прилеп и Сојузот на извидници од Македонија. Децата навистина пред се се дружеа, ги завршија сите оние извиднички активности кои му беа поставени и секако се запознаја со убавините и знаменитостите на градот Прилеп. Вакви извиднички акции во повеќе наврати ги поддржуваме и навистина тоа е една прекрасно дружење, занимација и ги повикувам сите млади луѓе што повеќе да се зачленуваат во извидничката секција Феникс. Другар началник, Извиничкиот одред Гоце Делчев од Свети Николе. Е подготвен за затварање на ова. Благодарница на Извинички. Само трима за нив. Нашиот член четвртец тргнат за Македонија. Што да не го карат дома? Ајде со градоначалникот една фотка. Супер. Ајде, Леони, пред.